Brzo, da ga odneseme doma. Ko kasna zmija. Ne, ništa, doktore. Starost. Samo pete i deceta da se vratat. Ke se vratat? Riko, nemoj da umreš. Slušajte vnimatelno. Od Бунарот влево. Кога ќе го искачите ридот, од другата страна ќе видите долина. Што да правиме, стрико? Да ми ја чувате босилка. Во камарата има грне со треви. Од него ќе ми вадите чај. Што ти е, волчко? Намириса ли нешто? Волчко, те викаат, знам. Сакаш да одиш, а? Не, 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 не сега. Што ќе прават децата, а? Далеко од домот, со мене. Со мене болен, а? Рано е, волчко. Рано е, ајде посети, а? Се замислен. И вчера беше таков. За дома. Баба ми е сама. Сигурно нема дрва.
Како ли ќе преживее зимата? Селаните ќе насечат огрев за баба ти. Ајде. Да видиме. Петре, ќурко, за тебе е готов. Добре. Ќе ме топли. Ајде сега на работа. Доста, Петре. Ми се посмевнула. Ме праша дали имам дрва. Убавио срнок на баба. Мисли на мене. Одна нешто. Не плаши се. Тоа го сака Дверо, да избегаш во шумата. Таму полесно ќе те паршос. Магарата? Е, нема. Дойди, ако смееш. Така е. Хайде, пробай. Уу, какви се. Добри се, добри се. Сони, ќе трчаш по снегота, ќе ти направам и бундич. Така, така. Добро. Надвор застуде. Петре, те уште го нема, а? Му реко да не оди далеко и да се врати што побрзо. А, деца. Деца, не слушате, деца. Не слушате. Сака молитов. Почекај малку, да се свари. Стојанчо, дојди. Вовие немаат и студи. Вакво нешто до сега не сум носил. Личам на мечка. По Петре там ја мот. Од утре не го праќам по дрва. Има доволно. Ако затреба, ќе сечем од овие околу куќата.
Петре отиде без Волчко. Го немаше никаде. И аз го барав. Дойде околу пладне вознемирен и не сакаше да јаде. Беше како здивен. Ме исплаши. Му дойде времето. Изгледа решил да не напушти. Сега не задевајте го. Може да биде лош. Во еден момент ја спрашти Пругоре. Викав по него, ама не се запре. Решиле да ти изедат. Да те пуштам од ортомата. Ти ако можеш, спаси се. Јас се качам надрам. Го нема. Сискачив по ридот, вика, вика, ама не се јавува. Го задави волк. Волк? Еден ли беше? Најпрво ме нападна еден. Бев решен да го бранам магарето. Таму не реши да не нападне, дојде и Волчко. Волчко? Кога мислев дека ќе ми помогне, и тој му се придружи на волкот. Го одвлечка во честакот. Тоа не го очекував од Волчко. Не помислив дека ќе здиви. Јас не верував, ама... Значи се одлучил за нив. За дивината. Сега водете ред, може да биде опасен. Ќе мора да го убиеме. Не. Многу му должиме на Волчко. Тој не спаси. Може да нападне некој, некој од вас. И не сме да се ризикува. Ми се чини дека е опасен. Јас го сакам, но... Волчко се врати. Чекај. Земја секирата. Ако направи само едно сомнително движење, удри сред чело. Разбра? Не, по-добро не излегувајте. Може би довлечкал цел чопор волци. Утре, разденување. Не би можел да го удрам. До сега ми беше верен другар. Израсна заедно со магарчето. Често него и козите сам ги враќаше дома од пасење. Ете, го заклал. Го заклал. Доди ме, Станчо. Волчко! Волчко, каде си? Ене го креплотот. Очите му светка да не одиме. Не може да не ми се нафрил. Да се вратиме, а и темно е. Ништо не се гледа. Удрија. Деца! Уште еднаш, да не се мачи!
Znači, nego iza. Stoj, Anđo, gledaj. Lučko je sve mi pokazano. Ranete. Zaburao smo Volkot. Uspjela da go spasi Magaret. Volčko, Volčko. Si izgleda, Volčko. Ah, ti. Ah, ti, Volčko, Volčko. Ježe, prostiti se s jakom pregrešeni, volnom uže nevolnom, jako da Gospod Bog učini dušu, i daže pravedni pokojaju si je, milosti Božije, Carstva nebesne, i ustavljeni i grehovi u Hrista besmrtnega, Carije Boga našega, prosim. Gospod, pomolim se, ko ti si oskreseni i život i pokoj, usopši je rebi tvoje stane, Hriste Bože, naši tebe slavu, slavim sve značalnim tvojim ocem, i presvjetim i blagim i žrtvojaštim tvojim duhom i prisno, i vo veki vekov, amin. Vo blaženom uspeni i večni pokoj podašt, Gospodi, s obšir bitve stanem, i se otvori u večnu i u pamjat. Večnaja pamjat, večnaja pamjat, večnaja pamjat. Molitva mi se ti, Otec naši, Gospod Isuse Hriste Bože naš, pomiluj nas, amin. Spuštajte. Večnaja pamjat, večnaja pamjat. Eto. Ja zakopav. I go nabrajih na redut. Si se pribra kutra tak je pet. A naš anđe. Барен гробот да и го знае, всеме ке да ја запал. Стојанче, Стојанче, Стојанче. Ќе дам нарека да се изнаплачам. Таму е неговиот гроб. Таму некој вир. Е, издржа срцето. Е, стварно, стварно.
пред да умри само, само за Петра зборуваше. Жив ја... Жив ја, жив ја, ќе се врати. Учителе, тебе ти остаја аманет. Ако се врати Петра, жив и здрав, ти да се грижи за него. Бог да ја прости, вече он некој ја споменат. Бог да ја прости. Бог да ја прости. Ајде, Бог да ја прости. От врата ти течеше кръв. Мислехме дека ти умреш. Страшно ли беше, кога се бореше с вълкът? Той е по-силен от сите вълци. А ние сакахме да го тепаме. Ми беше чудно. Го познавам 6 години. После борбата со волкот се одлучи да живее со нас. Овде му местото, овде. Стрико? Да. Ти рече дека ќе ни раскажеш за твојот живот. Зошто живееш сам во планина? Зошто? Петре. Еве, Петре, нека ви раскаже, тој знае. Зошто јас? Затоа што ја читаше с кришум тетрадката. Не требаше без твоје знаење. Оној ден кога го бараше Стојанчов планина, случајно ја најдов. Видов дека е дневник. Ја прочитав до крај. Таму е запишано се. Се до вашето доаѓање. Дојди. Седни. Така. Овде е запишена мојата тајна, мојата болка, но сам голема болка, голема лузна на душата. Вие ми помогнахте барем малку да ја залечам. Ајде, читај, Петре. Зорен пак? Да. Мислеше дека не те гледам, а? Навечер с Кришна ја читаше таму покрај огнинот, а? Да. Петре, Петре. Будалче, па ја скоро и да не спијам, а? Ајде, ајде, читај. Втора година од како избегав од луѓето, во самотија, мислејќи дека така полесно ќе носам болката за изгубеното чедо и жената. Но и во најтешките моменти во суровата борба да преживеам, да не умрам од глад и од студ, да не ме растргнат волците, хранејки се со корења, тревки, печорки, змеје, гуштери и барајки за солништо од студот. По дупки и по пештери никако не се бришеше сликата на моите најмили, киркичката и жена. Подзастани малку. Ова што ќе ви го кажам, не е запишено во тетрадката. Работе во пиланата над вашето село. Сега таа е затворена, не работи. Во градот имав жена и 4-годишна ќеркичка. Девојче.
Еден ден ги земав со джипот во планината, сакав да уживаат во убавините. Пролетта што току беше почнала. Снегот се топеше и... И... Патот беше кали. Се лизгаше. Жена ми како да предчувствуваше нешто. Ме молеше да се вратиме. Не ми е прв пат, и реков. Продолжив, иако беше мощно, мощно опасно. Кога наближивме до пиланата, джипот се лизна и изгубив контролата и летнаме во провалија. Јас испаднав од джипота. Жена ми... И... Чарка ми... Илинка... Ни казнато од 2 години затвор не беше ништо според мојата болка. Знаев дека нема да ги преболам никој пати. Петре, хајде читај.